Кон крајот на месецот во Штип се очекува да пристигнат шест студенти од Бугарија. Тие до август ќе волонтираат во Домот на млади. Проектот е дел од програмата на Советот на млади. Во наредните два месеци, овие млади заедно со младите од Штип ќе работат на културно-уметнички настани, со кои ќе се презентираат македонската и бугарската култура. Преку нив ќе организираме филмски проекти на современи бугарски филмови, како и ќе има некои вечери каде тие ќе промовираат нивната традиција и култура на нашите млади. Ги повикуваме истовремено и сите наши млади кои се студенти и ученици да не контактираат доколку сакаат да посетат или да бидат на практична обука во Бугарија, во Велико Трново. Еден дел од помалите општини во регионот сѐ уште немаат вакви тела, односно Совет на млади, појаснува Кокушев. Имаме општини каде воопшто не постои Совет на млади, но еве ние како Совет на млади на општина Штип контактиравме со млади од овие општини, ги стимулиравме да го направат тој чекор, така да веќе имаме месец дена Совет на млади во Свети Николе, тие веќе организираат исто по нашиот пример еден вид на младинска спортска олимпијада, односно турнир по фудбал, поканети сме и ние. На нашата олимпијада беа присутни млади. До крајот на летото предвидено е да се организираат неколку трибини, работилници и настани, со цел да се збогати културниот живот на младите во Штип.